Нема зашто. А, Румена? Повелете, господине. Сабајле го видов симнува некои мебели надоле по скалите? Да. Има нешто ново? Не. Директорот нареди да се промени мебелот во големиот кабинет. Константин? Новиот директор, господинот Пандоспанџиев. Рече да биде уредено класично. Кожа и дрво. Јас ги избрав боите, топли. Портокалово со бело. Свежо, чисто и строго. Директорот го потврди изборот. Свежо, чисто и строго. Така ми ги опиша нештата господинот Дамјан Пандоспанџиев. Мене ми се допаднаа. Океј. Тоа е сѐ, господине. А мислиш ќе му се допадне новиот кабинет на новиот директор? О, да, убедена сум во тоа. Нема како да се погреши со господинот. Кога зборам со него, имам чувство дека зборам со вас. Тоа е истите мисли, движењата со рацете, истиот поглед, истото присуство. Вие знам што сакате, секунда ми требаше да сфатам дека кај господинот истите работи имаат исти значења. Фала ти. Нема на што, господине. Го виде некаде Дамјан? Излезе пред малку. Рече дека нема да се врати. Онаа девојката, Ана. Да? Мислиш дека имаат нешто? Се гледа од авион. Па тоа е добро. Тоа е многу добро. Љубовта е лек за сѐ. Ти благодарам, Румена. Ми благодарите за што? За сѐ. Добра ноќ.